Музеот Теракота Виница за прв пат започна истражување на археолошкиот локалитет Урусалински гробишта, каде се констатирани повеќе гробови и два тумули, чија старост допрва ќе се утврдува. Со овие археолошки истражувања планираме да добиеме точна слика за временскиот период кога била користена некрополата, а пак преку движниот материјал да добиеме повеќе информации за погребните форми и обичаи во овој многу малку истражуван регион. Исто така би добиле нова покомплетна слика за еден микрорегион на кој престојувале пајонците, додека пак новооткриените наоди ќе ја збогатат музејската збирка на локалниот археолошки историски музеј Теракота Виница. Локалитетот пред се е некропола, односно се стари гробишта. Не е тежок предизвик, се разбира доколку имаме претходно искуство на терени. Во главно, теренот е доста интересен и Така, има што да се истражува. Има што да се истражува. Моментално го истражуваме тумулот, кој ни е завршна цел и тоа е.